Веќе се упатува тимови од делот на обучени луѓе за пронаоѓање затрупани луѓе и за спасување на затрупани луѓе. Тоа Центарот за заштита и спасување и Дирекцијата за заштита и спасување ги имаат сите едуцирани луѓе и комуникациите со вакви едуцирани луѓе кои што ги активираат во кризни состојби. Управувачкиот комитет, веројатно, тоа е првиот сигнал дека имаат првично потреба од механизација, булдожери и камиони за да ги отстранат рушевините кои што се случуваат таму. Веќе насоката на управувачкиот комитет е према најблиските региони, до граничните премини, тоа се Струга, Охрид, Кичево, целиот регион, таму има сериозна механизација, не зборувам само за државната и за приватната, која со насока ќе оди веднаш таму, ќе се плати сето тоа што ќе биде нивен ангажман. Секако, гледате, и пред здравството зборевме, медицинските и здравствените тимови се подготвени целосно по инструкции на земјата домакин која што и се испорачува помошта, тоа е Албанија.